Разрешувањето на јавниот обвинител Марко Зврлевски денеска е на дневен ред на шестата седница на Собранието. Точката за Зврлевски е 30-та на дневниот ред, а пред неа се годишните извештаи за работата на неколку државни институции. Предлогот Зврлевски да биде разрешен од функцијата јавен обвинител е поднесен од владата, бидејќи со своето однесување и дејствување покажал дека не е способен за извршување на функцијата. Во амбулантата во Шуто Оризари, каде долги години наназад немаше гинеколог, од следната недела ќе почне да работи доктор гинеколог, соопшти Министерството за здравство. Во амбулантата ќе работи доктор Вјолце Мбиара, специјалист гинеколог со долгогодишно работно искуство, која меѓу другото работела и во американската болница во Албанија. Тримесечната забрана за внесување електронски уреди на летовите од Турција кон САД денеска е укината, објави турската агенција Доган. Turkish Airlines утрово на летот од Истанбул до Њу Йорк им дозволил на патниците да внесат електронски уреди во авионот. САД претходно ја укинаа ваквата забрана и за летовите од Абу Даби кон САД.